Они викаат 7 години СДСМ ништо не направи и еве сега ние направивме све и пуштаме. Плус, патот се правеше 5 години уназад, 5 и пол, у време на Груев. Тој дел го забораваат. Исто кој што заборави да каже за паѓањето на наталитетот од пред 30 години, него од како му одговара од време на СДС па навака. Така си ги прилагодува. А патот е почна да се гради, автопатот, ако е тоа автопат, 14-та година. 13 години се прави. Да се разбереме, СДС се тотално неспособни и тука немам дилема. Ама овие се исти како нив. Е сега, ако е за 14 години до тука, прогресијата не делува оптимистички. Сега уште еднаш ако падне ВМРО, па СДС, па трет пат да дојде Кендо, за 20 години од сега може ќе го завршат. Дали примети што кажува? Ка патот кошта 354 милиони. А сега на кај 600, 700 е. Се дуплирал. Целата трагедија на сите политички елити што се сликаат по 100 души у скапи одела како сечат ленти. Целата трагедија е 15 години со сите политички елити, пресови, ленти сечење, една лента, друга, трета, 100-та лента и 50 километри пат не е готов. Човече, они сечат лента, а патот не е готов. 15 години. Па ти земи било која држава, патната инфраструктура од пред 15 години и сега. Ве направија десетици илјади километри.